Специјалното јавно обвинителство сѐ уште без одговор на прашањето околу ангажираните експерти и трошоците за нивни надоместоци. По барањето на одредени медиуми, Специјалното јавно обвинителство да ги достави податоците за висината на надоместоците што им ги исплаќале на правни и физички лица по сите основи, СЈО упати тужба до Управниот суд со која сакаше да се спречи да одговара на барањето за пристап до информации од јавен карактер. Одговорот на судот бил дека тужбата на СЈО е недозволена, односно дека Катица Јанева воопшто и немала такво право, но сепак на граѓаните повторно им беше ускратено правото да ги добијат информациите за ангажираните експерти и нивните примања. Досега јасно е дека обвинителите земаат плата за кои медиумите пишуваа дека се движат од 2500 до 3000 евра, а овие информации на пресконференција беа потврдени од страна на самото СЈО. И покрај тврдењето на Ленче Ристоска дека дополнителните надоместоци се исплаќаат поради обемноста на работата, останува нејасно за колкави суми се работи. Точни се информациите за личните примања на обвинителите во ова јавно обвинителство. Меѓутоа, сакаме да потенцираме дека сите плати, додатоци на плата, се пресметуваат согласно законските одредби и не ги надминуваат границите кои што законот ги предвидува. Заради специфичноста на работата, сакаме да ја информираме јавноста, имајќи ја пред се предвид и обемноста на работата со која што се соочуваме, вработените во ова јавно обвинителство, односно јавните обвинители, примаат и дополнителни надоместоци. И покрај тврдењата на Ленче Ристоска дека дополнителните надоместоци се исплаќаат поради обемноста на работата, сѐ уште останува нејасно за колкави суми се работи, ако се земе во предвид дека основната плата на специјалните обвинители изнесува 65.000 денари, а според закон, додатоците не смеат да бидат повисоки од 35%. Од буџетот на државата се одвоени 4 милиони евра за работењето на специјалното јавно обвинителство.